Добро вечер, почитувани. Денеска е петок, термин за емисијата Импромту, а денеска во неја ќе зборуваме и за туризмот и за образованието. А што би било заедничко или што ги поврзува, секако дека тоа е Факултетот за туризам и гостителство. Мој вечерашен гостин е деканот на Факултетот за туризам и гостителство, професор доктор Цветко Андреевски. Добро вечер, добро ни дојдовте. Добро вечер. Еве ќе започнеме со она што е најново. Денеска имавте еден настан токму поврзан со туризмот. Тоа е дека Охрид го развива и лактив туризмот. За ова зборувавме и уназад, мислам дека пред 2-3 недели имавте повторно средба со туристичките работници, сите оние кои што се инволвирани во овој дел. И сега докаде оваа фаза, го развиваме ли лактив туризмот, има ли доволно интерес? Ова е проект на Обштина Охрид со 5 други обштини кои што се наоѓаат на езера, европски обштини, дел од Косме програмата. И за среќа ние како Факултет за туризам сме вклучени во дел од овој проект, во онај истражувачкиот дел. И сме среќни поради тоа. Во минатите 2 месеци, дел од експертите на Факултетот за туризам прави истражување за состојбата со туризмот во Охрид, за ставовите и потребите на посебна таргет група во туризмот, тоа е таргет групата на сениори, и на крај врз основа на сите тие истражувања и на состојбите со туризмот во Охрид се креираат туристички производи кои што денес беа презентирани на финалната пресконференција и дисеминацијскиот настан кој што се организира во Хотел Милениум. Можам да кажам дека навистина дојдовме до многу добри истражувања, до многу добри резултати кои што ќе резултира со добри производи од областта на туризмот, меѓутоа тие истражувања можат да се и основа, водич за идни стратегии за развој на туризмот. Основна цел на целиот проект е испитување на ставовите на оваа целна група, на групата на сениори, креирање за нив туристички производи, се со цел да се направи десезонирање на главната туристичка сезона, односно да имаме поголем број на туристи и остварени ноќевања надвор од туристичката сезона, за да се намали оној притисок што го имаме во сезоната. Значи, оно што тежнееме да продолжиме што повеќе, поготово на оваа целна група над 55 години, мислам дека се... Да, да, повеќе им одговара, што би се рекло, климата која што имаме на пролет, на есен, па дури на зима, затоа што времето во Охрид знаеме дека не е премногу студено, ниту имаме премногу снег, така да доволно добро време за да може да ги посетат културно-историските споменици. Што велат вашите испитувања? Па имавме повеќе хипотези кои што сакавме да ги провериме. Прво сакавме да видиме дали оваа група на туристи на вистина е платежно поспособна, дали цените понудени во Охрид се прифатливи за нив. После сакавме да видиме колкава е таа група, дали е доволно голема за да може да влијае на десезонирање на туризмот. Зошто ако имате некоја група на туристи која што не е доволно голема за да ја постигнете онаа цел која што сакате да постигнете, тогаш залудни се и напорите за креирање на туристички производи. И сето тоа го направивме со истражување на примерни податоци преку креирање на анкетен прашалник кој што беше спроведен на повеќе од 300 испитаници во месец мај, надвор од сезона, во онај период кога сакавме да го испитаме мислењето. Повеќе од 40% од испитаниците беа баш во таа таргет група на сениори, лица постари од 55 години, што обезбедува релативно добра бројка на сениори кои што може да влијаат на развој на туризмот надвор од главната сезона. И истражувањата покажа дека навистина ова група на испитаници се платежно поспособни и цените кои што се нудат во Охрид за различни видови на услуги од областта на туризмот, дека се прифатливи за нив.
сите тие резултати од истражувањето кажуваат дека може да се креираат соодветни туристички производи кои што ќе бидат наменети посебно за оваа таргет група и кои што би можеле да резултираат со десезонирање. Меѓутоа, оно што е поинтересно, ние најчесто сме ориентирани кон странските туристи. И тоа до некаде е оправдано, затоа што преку странските туристи се прави онај невидлив извоз, односно добиваме прилив на странски капитал. Меѓутоа, не помалку значајни се домашните туристи. Тоа го видовме посебно од истражувањата што и направивме во рамки на овој проект. Сезонската компонента е посебно изразена кај домашните туристи. За разлика од странските туристи кои што почнуваат да доаѓаат веќе во април месец, па во мај ги има во голем број и така натаму се до октомври, домашните туристи се претежно застапени во летниот период. Во јули, во август и дел од септември. Кај нив онај пик на сезоната е многу поизразен, отколку што е тоа случај кај странските туристи. Од друга страна, просечниот број на ноќевања, кој што го имаме за домашните туристи, е за 30% поголем во однос на странските туристи. А покрај тоа и трендот на пораст или намалување на просечниот број на ноќевања кај домашните туристи е позитивен, а кај странските туристи е негативен. Така да во ред е да правиме стратегии и да привлекуваме странски туристи, тоа се прави со години наназад, очекувам да продолжи и во иднина, тоа е добра стратегија, треба да се продолжи, меѓутоа треба да се ориентираме и кон домашните туристи. Можам да кажам дека 60% од остварените ноќевања во Охрид се од домашните туристи, не се од странските туристи. Така да треба да работиме и на стимулирање на домашните туристи, да доаѓаат и надвор од сезона, да го зголемат просечниот број на остварени ноќевања, зашто во минатото тој број бил поголем, а се разбира да работиме и понатаму на привлекување на странските туристи и онај тренд на намалување на просечниот број на ноќевања кај странските туристи да се промени и да одиме во една друга насока на зголемување на тој број. Самиот број, самиот процент, просечен број на ноќевања, остварени ноќевања по турист, може драстично да ја промени сликата за Охрид и приходот на средства кои што го остваруваме од тие туристи. Така, имахме ли една група италијани, чинам дека беа веќе дојде една група токму преку овој проект. Имате сознание, верувам, преку нашите пријатели туристичката агенција Виспој дојде токму да. Тука. Значи, задоволни беа, колку што ми кажа и од Виспој. Тоа беше понудено. Пилот проект. Охрид, како град на Охридското езеро, е вклучен во оваа Косме програма со уште 5 други градови на езера. Носител е Обштината Исео во Италија, со Исео езерото. И има обштини од Шпанија, од Ирска, од Италија, од Словенија, Блет и Македонија сме ние. Значи, 5 држави се вклучени со 5 градови на езера. И од сите тие 5 различни обштини од цела Европа, во пилот проектот беа дојдени представници тука во Охрид, да го видат Охрид, да се запознаат и со градот, и со културното наследство, меѓутоа и со услугите што се нудат како туристички производ во Охрид. И делот, оние испитаници кои што ги имавме ние во таа репрезентативна група, беа и тие испитаници од овој пилот проект. Само што едно прашање на оваа тема, знам дека имаме доста за разговарање, но дали преку овој проект ќе има можности охридјани кои што сакаат во една од овие 5 општини да одат и да летуваат, зимуваат и да посетат? Се разбира, тоа е и една од целта на вмрежувањето на овие 5 градови. Не само можноста да одат таму, туку да можат да ги посетат по некои повластени цени. Идејата е целата таа мрежа од градови на езера да има посебна понуда за жителите на соодветните општини. И ние, како охридјани, ќе понудиме
посебни услови за жителите од тие општини и се разбира обратно, тие ќе понудат поповолни понуди за нашите граѓани. Така, убав проект, веќе првите резултати ги имаме нели од истражувањето, но и од оние кои што посетија презадоволни од Охрид, така да се надеваме дека она што ни е интенција, она што ни е цел, да не само 3 или 4 или 5 месеци да живее Охрид, него буквално 12 месеци има што да понуди. Вие тоа најдобро го знаете како институција која што го вади и тој кадар, кој што менаджира токму со сите и хотели кои што се главни во туристичкиот сектор. Сега, кога сме веќе кај тој кадар кој што излегува токму од Факултетот за туризам и гостителство, има ли доволно кадар за да менаджира или да работи во сите овие туристички објекти кои што ги имаме на Охридско-Струшката ривиера или на ниво на Македонија, зависно кој од каде доаѓа, затоа што па хотелиерите се жалат дека нема доволно кадар за да работи во хотелите? Да. Тоа е добро прашање, иако Факултетот за туризам постои, своите почетоци ги има од далечната 1970 година и во целиот овој период креиран е голем број на менеджери од областта на туризам, хотелско-ресторанскиот менеджмент и гастрономијата. Се уште има недостаток на кадар кој што работи непосредно, директно во областта на туризмот и угостителството. Се разбира, причините се најразлични, најчесто се индивидуални причини на секој од завршените студенти кои што го завршиле нашиот факултет. Меѓутоа, ние како факултет се трудиме не само да им го пренесеме теоретското знаење, не само да организираме практична и клиничка настава, туку се трудиме да им ја пренесеме љубовта кон струката. Сакаме да го почувствуваат туризмот и угостителството како дел од нивниот живот, како начин на функционирање и како дел од традицијата на општина Охрид. Навистина, Охрид има долга традиција и богата традиција во развој на туризмот и сите квалитетни кадри се навистина потребни за овај град. Се разбира дека имаме и многу позитивни случаи каде што наши студенти завршиле, се вработиле во хотели, во туристички агенции, некои од нив имат креирано и собствени туристички агенции, функционираат навистина добро, дел од нив работаат во странство, ја гледаат нивната можност во работа во хотели и во различни туристички ресорти во странство, меѓутоа дел од нив и после тие искуства што ги добиваат во странство се враќаат тука и повторно се ангажираат во развој на туризмот во Охрид. Така. За туризмот, но и за образованието, зборуваме токму во емисијата Импромто почитувани. Вие останете со нас. За многу кратко се враќаме повторно со истата тема и со мојот вечерашен гост, но што еднаш ќе напоменам, професор доктор Цветко Андреевски, декан на Факултетот за туризам и гостителство. Останете со нас. Ова емисијата Импромто почитувани, продолжуваме со темата која што ја започнавме пред рекламите. Станува збор за темата туризам и образование. Гостин во Импромту денеска е деканот на Факултетот за туризам и гостителство, професор доктор Цветко Андреевски. Еве, зборувавме за лактив туризмот на почетокот на емисијата и некако започнавме и со темата образование, значи дека кадарот дефинитивно се вади, кој што е во туризмот, се вади токму од оваа институција. Тоа е факт. Е сега, она што верувам дека ќе ги интересира сите оние кои што го завршија средното образование, кои што веќе размислуваат каде и како ќе проложат понатака, а најмногу оние кои што се сигурни дека сакат да проложат на Факултетот за туризам и гостителство да студираат, кои насоки годинава ги нудите? Оваа година ги имаме сите студиски програми кои што ги имавме во минатите неколку години. Три студиски програми се од областта на туризмот, тоа се студиската програма туризам, хотелско-ресторански менеджмент и гастрономија. И имаме уште три дополнителни студиски програми кои што се од областта на услужниот сектор,
тоа се царина, шпедиција, осигурување и менеджмент во услужен сектор. Сите овие шест студиски програми кои што ги имаме, сите се одделот на услужен сектор и на некој начин прават заокружена целина во онај сектор во кој што функционира Факултетот за туризам и гостителство. За прв пат, после 4 години намирување, добивме квота за студиската програма безбедност и финансиска контрола. Студиска програма која што беше многу атрактивна пред 4 години и очекувам дека и оваа година ќе има голем интерес за запишување на нови студенти на оваа студиска програма. Квотите кои што ги добивме се доволно големи од она што го имаме, се разбира како искуство, за да ги примиме сите студенти кои што се заинтересирани да студираат на нашиот факултет. Се знае ли колкава бројка студенти ги може да запишете или... Да, квотите кои што ги дефинираше Министерството за образование и наука веќе се објавени во Службен весник. Вкупната квота која што може да ја запишеме на Факултетот за туризам и гостителство е 430 студенти, распределени на сите овие 6 плюс една студиска програма, така да очекувам најмалку 300 студенти оваа година да запишеме во прва година. Уписите кога ќе бидат? Уписите се на средина од август. Се уште конкурсот не е излезен, тоа е во подготовка, меѓутоа очекувам дека првиот приемен рок ќе започне на 14 август. Значи, уште еднаш да напомениме дека насоката за безбедност и финансиска контрола доста актуелна насока, како што беше пред неколку години, еве повторно, ќе може сите они кои што сакаат да ја одберат токму оваа насока да се запишат токму на неа. Тоа е навистина иновативна студиска програма која што ја реализираме заедно со професорот Факултетот за безбедност во Скопје, инаку и тој факултет е во рамки на Битолскиот универзитет, како што сме и ние во рамки на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. И студентите на таа студиска програма добиваат знаења не само од областта на безбедност, туку и од областта на сметководство, ревизија, финансиска контрола, трговско работење и така натаму. Значи, од сите овие економски и безбедностни аспекти кои што се изучуваат на студиската програма. Така. И сега, вие сте посебно актуелни и интересни затоа што нудите предавања и на англиски јазик, нели токму може студенти, странци да не доаѓаат тука, да изучуваат доколку се одберат за некоја од овие насоки, но воедно и наши студенти можат преку вас да заминуваат надвор и да студираат во Македонија. Тоа е нашата интенција, нашата цел со години наназад. Ние сме отворена институција, институција високообразовна која што сака навистина блиску да соработува со голем број на други факултети, универзитети и тоа и го постигнуваме. Едноставно сакаме на нашите студенти да им овозможиме дел од нивните студии да поминат во странство. Имаме подпишано договори со голем број на универзитети. Таа листа може да се види на веб страната на Универзитетот Свети Климент Охридски во делот за мобилност на студенти наставен кадар. И конкретно во петти семестар од студиите, сите предмети се изборни. Значи, во самата програма е направена така, да петтиот семестар е со сите изборни предмети и во тој семестар ние ги стимулираме студентите или подобрите студенти да одат на некој странски универзитет каде што се изучуваат слични студиски програми и најмалку еден семестар да поминат на тие институции. Се разбира изборот на предмети го правиме заедно менеджментот на факултетот со студентите и кога ќе ги положат тие испити на другата институција, ние во целост им ги признаваме тука и може да продолжат со студирањето. Истото се однесува на наставниот кадар. Можам да кажам дека повеќе од 50% од нашите професори веќе имаат реализирано студиски престој на најдобрите универзитети кои што имаат студиски програми компатибилни на нашите студиски програми и интересот не се намалува. Значи, секоја година
дел од нашите професори заминуваат на мобилност во странски универзитети. Последните години има интерес и од други универзитети да платят студенти кај нас, и од тие причини, за прв пат во новата академска 2017-2018 година, акредитиравме две студиски програми на англиски јазик, тоа се студиските програми Туризам и Царина и Шпедиција, и очекуваме дека одреден број на студенти ќе дојдат кај нас на нашиот факултет на истата таа мобилност, да и тие да видат како се работи на нашиот факултет, како се учи, и тие искуства да ги пренесат нас. Така, неодамна имавте објавено дека започнавте со работка со Руската академија за царина. Имавме представнички, високи представнички од Русија, од Москва, токму кај вас на гости. Да, две професорки од Руската царинска академија беа наши гости на факултетот за туризам. Професорката Елена Чернавская е раководител на факултетот за царина на тој универзитет, на Руската царинска академија, инаку тие се навистина престижен универзитет, не само во рамки на Руската федерација, туку и во рамки на светската мрежа на универзитети од областта на царината. И навистина за нас е представува голема чест да ја реализираме таа соработка. Тие дојдоа со подготвен текст за подпишување на договор за соработка со Руската царинска академија. Последно не информира дека тој текст е прифатен од самата царинска управа на Руската федерација, и веројатно до крајот на годината нашиот ректор и представници од нашиот факултет ќе отпатуваат до Москва за свечено да се подпиши договорот за соработка помеѓу факултетот за туризам, студиската програма Царина и Руската царинска академија. Што тоа ќе значи? Дали повторно студенти нешто ќе одат, ќе изучуваат, ќе имаат можност да посетуваат дел од таа настава, руси да доаѓаат тука или за некој друг така, вид на соработка? Има повеќе аспекти кои што се уфатени во договорот. Од одржување на заедничка настава, од користење на учење на далечина за пренесување на искуства од професорите од Русија до нашите студенти, обратно од наши професори за студентите во Русија, размена на наставен кадар, размена на студенти, организирање на заеднички научни конференции од областта на царината и така натаму. Сите тие аспекти се офатени со договорот кој што ќе се подпише. Значи не само што ќе црпиме искуства, има и ние што да пренесеме таму во секој случај. Па тоа е идејата на универзитетската соработка. Се разбира дека тие се реномирана академија, дека се во многу сегменти подобри од нас. Тоа е реалноста, меѓутоа имаме и ние наши професори кои што имаат огромно искуство во областта на царината, меѓутоа и во областта на надворешно-трговското работење и во делот на работа со Царинската управа на Европската унија. Сите оние поедноставени постапки кои што се работат во согласност со легислативата на Европска унија, ги работиме ние и можам да кажам дека имаме навистина добар кадар во тој дел. Посебно внимание привлековте со ботаничката градина, добивте нова современа кујна, имате доста најави и желби што понатака со таа кујна, навремено ќе ме информирате и ќе кажете. Со еден збор станавте дел од Вотернет проектот, значи заедно со секторот за туризам и локален економски развој, поточно заедно со општина Охрид и проектот кој што го работите заедно со Грција. Веќе реализиран и завршен, во посета на факултетот беше евроамбасадорот Самуел Жбогар, кој што призна и кажа дека овој проект е еден од најуспешен проект во Западна Македонија. Верувам дека добро е да се слушне ова како податок. Да, тоа е првиот типа проект на кој што работеа представници од факултетот за туризам и гостителство заедно со Општина Охрид.
и сакам да го изразам моето задоволство дека навистина е многу успешен проект. Ја креиравме ботаничката градина во рамки на Факултетот за туризам, ботаничка градина која што навистина функционира. Добивме финанси за опремување на кујната на факултетот и можам да кажам дека кујната на Факултетот за туризам и гостителство е една од најдобро опремените кујни не само во образовни институции, туку и пошироко во да, во областа на ресторанското работење. Чест е наша што евроамбасадорот дојде да не посети како факултет, меѓутоа и да го види резултатот од проектот кој што го работевме неколку години наназад, се разбира заедно со Општина Охрид, и мислам дека беше задоволен од она што го виде. Тоа е нашиот прв проект, први проект на кој што работевме, и успешноста на овој проект ни дава храброст да продолжиме и натаму со аплицирање. Во тек е реализација на нов ИПА проект, кој што го работиме во соработка со Пелагонинскиот плански регион. И очекувам дека и тој проект ќе го реализираме исто така успешно како што беше успешен и во Трнет. Станува исто така, ќе имаме некои конкретни вака факти, податоци, нешто да ги видиме или пак... Тој проект претежно се однесува на развојна стратегија за туризмот. Повеќе е софт компонента, нема инфраструктурни компоненти во самиот дел, значи нема нешто што ќе се гради, што ќе биде физички видливо. Меѓутоа, резултатите и од тој проект очекувам дека ќе имат големо влијание за развојот на туризмот. Е, сега, запишувате студенти, нели, во втори, во трет циклус. Е, сега, дали имаме доволно акредитирани ментори, кои што, колку има ментори, колку може да запишете во втори, трет циклус студенти, кои што продолжуваат со своето образование? Така, за разлика од прв циклус, каде што квотите ги дава Министерство, врз основа на барањата на факултетите и универзитетите, на втори и трет циклус, за да запишите студенти, потребни ви се одреден број на акредитирани ментори и секој ментор носи одредена квота на студенти кои што може да ги запишите. Можам да кажам дека Факултетот за туризам и гостителство има 12 акредитирани ментори на втор циклус и тековно расположиви уште 5 ментори на трет циклус на студии, што значи дека на втор циклус на студии можеме да запишеме повеќе од 100 студенти, а на трет циклус на студии можеме да запишеме 17 студенти. Тоа значи еден ментор колку студенти повлекува? На втор циклус еден ментор може да води 12 кандидати, а на трет циклус еден ментор води 3 кандидати, најмногу. Така. И се додека не се ослободи место, не може истиот професор да прими друг кандидат. Така, има ли интерес за втори и трет циклус? За втор циклус интересот не е толку голем, барем не беше толку голем во минатите години. Запишувавме некаде околу 20 студенти, што значи дека она квота од повеќе од 100 слободни места ќе е сосем доволна за интересот на идните студенти. А за трет циклус, до сега сите места биле пополнати. Очекувам и ова година да е така. Така. И сега ние спомнахме нешто за размената на студентите пред малку, но сепак може и подетално да објасниме Erasmus Plus програмата. Значи, со кои универзитети имате соработка? Дали веќе некои професори, како професори заминаат да држат предавање надвор од нашиот универзитет? Каде се биле и дали имаме студенти кои што дошле кај нас и заминале некаде надвор? Erasmus Plus програмата е европска програма, програма на Европската Унија, која што овозможува мобилност на наставен кадар и на студенти, меѓутоа реализација и на билатерални проекти помеѓу два универзитети или мултилатерални проекти помеѓу повеќе универзитети, од кои што најмалку еден треба да биде од самата Европска Унија.
и предходно спомнав дека повеќе од 50% од нашите професори веќе реализирале мобилност на некој од европските универзитети. Јас тука не можам да ги наведам сите универзитети со кои што имаме склучено договор, меѓутоа ќе спомнам некои универзитети на кои што наши професори имаат држено предавања. Наши професори држеле предавања во Опатија на Универзитетот за хотелиерство, во Милано на Државниот универзитет Дели Студи, во Ница на Софија Антиполис универзитетот, во Лунд во Шведска и во Словенија во Целје и така натаму. Значи на голем број универзитети со кои што имаме соработка. И интересот за мобилност на наставниот кадар навистина е голем. Исто така имаме студенти кои што дел од своите студии ги завршиле во Франција, во Ница, во Сплит, во Хрватска, во Чечин, во Полска, во Словенија и така натаму на сите овие универзитети со кои што имаме соработка. Сето ово продолжува и оваа година, така сите заинтересирани. А од која година може студентите да се пријават за Еразмус? Дали од прва или пак може би? Студентите може да одат на мобилност најбрзо во втора година, во трет семестар. Меѓутоа, препорачано е, и така се структурирани програмите, да одат во петти семестар. Меѓутоа, и во трет, и во четврт, и во петти семестар, и до крајот на студирањето, ние како факултети навистина ги стимулираме, кога се тие спремни да одат на мобилност, ние им овозможуваме да реализираме. Да, реализира. Заедно бирате каде кој би сакал да оди? Да, во рамки на факултетот имаме Центар за научно истражувачка работа, а во рамките на тој центар има координатор за програми за мобилност. Сите прашања што ги имаат студентите во врска со мобилноста може да ги добијат кај професорката Ирина Петровска, таа е координаторот на меѓународна соработка. Ако се одлучат да реализираат мобилност, тогаш самата програма за реализација на мобилност може да направат со професорката Петровска, меѓутоа и со продеканот за настава на факултетот. Така, и ова беше Еразмус Плюс, но што е ЦЕПУС како програма? Тоа е ЦЕПУС е исто европска програма за соработка помеѓу универзитетите, кој што нуди исто меѓусебна соработка помеѓу различни универзитети, а посебно факултетите кои што имаат студиски програми од областа на Царина и логистика се на некој начин привилегирани во оваа мрежа ЦЕПУС. Ние како факултет за туризам и гостителство сме дел од ЦЕПУС програмата. Се уште сме на почеток, за разлика од Еразмус, која што ја користиме повеќе години. И во рамките на оваа програма, во иднина исто ќе имаме мобилност на наш наставен кадар, на студентски кадар и така. Така. Ете, споменавме, верувам дека во овој период ќе бидете уште поактуелни затоа што ќе дојде периодот на запишување, така да ние ќе сме постојано во контакт со вас, навремено ќе ги информираме нашите граѓани, ваши идни студенти кои што сакаат да се запишат на било кој од насоките кои што ги нудите како факултет. Интерес за студирање на факултетот за туризам и гостителство од секогаш постоел, секогаш имате голема бројка на студенти кои што се запишуваат, а сето тоа искрено ќе признам се должи на престручниот наставен кадар кој што го имате и играноста на тимот, така да веруваме дека годинава ќе има повторно интерес за запишување токму на овој факултет. Така, да, очекуваме добар интерес за нашите студиски програми. Имаме 34 професори доктори на науки. Меѓутоа ангажираме и други професори од други универзитети, професори кои што навистина се познати во својата струка. Имаме добра соработка со добар дел на факултетите, не само во државата, туку и во странство. И дел и од тие професори преку оваа мобилност на наставен кадар
држи предавања пред нашите студенти. Навистина правиме све за најдобрите стручњаци од дадена област да ги донесеме на факултетот и тие лично да им пренесат искуство на нашите студенти. Така. Уште еднаш се надевам дека годинава ќе има голем интерес, навремено ќе информираме за се. Мене ми останува да ви се заблагодарам што денеска гостувавте во регионалната одва телевизија, во емисијата Импромту, така да продолжуваме со се. Јас ви благодарам на поканата. Благодарам, навистина. Почитувани, мој денешен гостин во емисијата Импромту беше професор доктор Цветко Андреевски, декан на факултетот за туризам и гостителство. Благодарам што не следевте, ви поканувам понатака да останете на одва телевизија. Имајте пријатна вечер.